Пензионираните лекари Лазар Гичев, Ристо Николов и Методи Шекеринов, воочи на 7 април, Светскиот ден на здравството, од Општина Штип добија признание за својот долгогодишен труд во областа на медицината. Оваа година тројца наши лекари во пензија, кои оставиле белег во делот на педијатријата и во делот на интернистичка медицина, ги добиваат овие признанија. Горди сме што имавме прилика да работиме со нив. Штипјани знаат за какви експерти се работи и стручњаци. На докторите таква една узречица што си ја кажуваа дека не можеш да доживееш пензија доколку работиш ко доктор. Еве, ние имавме среќа овие колеги да ни преживеат и да денеска заедно на еден начин се радуваме и на нивниот живот и на нашата меморија. Гичев, Николов и Шекеринов денес ги споделија своите почетоци. Отворено зборуваа за условите во кои тогаш работеле, за медицинските апарати, но и за иднината на идните лекари. Ние работевме во времиња кога моралните вредности беа на прво место. Материјалните не доаѓа во обзир. Ние работевме по заклетвата на Хипократ, која вика: „Треба да спасуваш туѓ живот на сметка на својот.“ Почнав да работам тука од 64-та година. Почнав да работам и у тоа време немаше оваа технологија сега што ја има. Тоа време нашите чула беа алатки за дијагностика. Со слушалка, со очите, со пипање, поставуваме дијагноза. За да се биде добар лекар, треба да се почитуваат три принципи: љубовта кон професијата, трудолюбивоста и совесноста, советуваат пензионираните специјалисти. Горд сум и на генерациите што настапуваат сега и идни генерации, затоа што ги имаат сите услови да напредуваат повеќе и да постигаат врвни резултати. Централната манифестација за одбележување на Светскиот ден на здравјето е закажана за утре, а овогодинешната тема е депресија. Трчи на заразно, трчи на детско.